Строгите правила за цитирање налагаат стрикно почитување на авторот и неговата мисла. Тие не трпат импровизација и непознавање, особено ако интерпретаторот се представува како нивен верен следбеник и огромен почитувач. Апостолот Гоце Делчев кој велеше Македонија, односно голем светот како културен надпревар на народите, никако да им влезе во црпките, да речеме, тие кои велат дека се црпнати. Кој знае што им се случува и на најгласните родолјуби, штом најзнаменитите крвници на патриотската линија за нив представуваат китки за мирисање. И не само тоа, туку токму тие, кои во истран ги ставали и војводите и козите, сега се невини вредни пчели, кои помогнале за опрашување на македонскиот цвет. Неспорно дека Полишевски беше најдолго главна личност во државата. По неговиот период и по него, македонската држава го доживеа својот процуд. Ова прилично недугава асоциација е исто толку неадекватна како аналогијата која само за да му се додворат му ја прават коалицијските партнери, откривајќи каде припаѓаат и каква е менталната политичка матрица која ја промовираат. Не се напаѓа Руската Федерација, се напаѓа Путин. Не се напаѓа ниту СНСН, ниту не знам која политичка партија во Србија, туку се напаѓа Вучич. Не се напаѓа ВМРО, ДПМН и коалицијата, туку се напаѓа лично Мицковски. Ситуацијата по многу нешто наликува на онаа пред 18 години. Дури и дел од актерите се слични, само што тогаш името им беше НСДП, а сега се типува на ЗНАМ. Но никогаш не е на одмет повторно да се придобие старата љубов. Почитуван претседателе, почитувани колеги пратеници, подпретседател. Мир, подпретседателе. Па, ако бидеш добар следниот мандат може и да те наградиме како 2006 година, но ќе размислиме. О, ти нешто као на моја сметка сакаш фраер да бидеш, а? Политичкиот мангуплук постојано е присутен во јавниот дискурс. Ама понекогаш оди и на туѓа сметка, од тие не е вообичаено, себе си да се представуваш како старо и обично, а опонентите како ново и модерно кафе. Една е судска власт, друга е законодавна, тето извршена. Тоа што сакат ВМРО ДПМН да бидат три во едно, како нес кафе. И на крајот, веројатно од големо количество кофеин, се случуваат и неверојатни, и чудни паралели. Овде би употребила една фраза која ше позната во јавността, како до сега? Прво ќе ви кажам како ќе функционира. Како до сега? Како до сега? Ако се е исто, тогаш зошто воопшто и се потребни избори? Нека биде Лазо. Само така изгледа цветаме.